Односите, без разлика дали се романтични, другарски, професионални, колегијални или какви да се, кои што ги градиме, често не ги градиме како отворени динамики, туку еден вид на аранжмани на ексклузивност. Љубомората настанува токму во моментот кога оваа ексклузивност може да биде загрозена, ексклузивност сфатена како јас и само јас во твојот живот. Тоа е страв од губење на позицијата, на местото, од замена, од прекин на реципроцитетот. И во еден таков амбиент, губењето на односот се, всушност, почнува да се доживува како губење на сопствена вредност. Затоа јас сметам дека љубомората е повеќе од емоција, таа е структурен одговор на светот во кој живееме, а кој функционира доминантно низ идеите на конкуренција и сопственост.